Карбинци е првата општина што ја заврши постапката за изготовка на неопходната техничка документација за изградба на филтер станица, со која трајно се решава водоснабдувањето во општината. Ова денеска го изјави министерот за земјоделие Трајан Димковски при неговата работна посета на општина Карбинци. Што во меѓувреме е сработено за изградба на овој капитален објект за општината? До овој момент, до локацијата на новата филтер станица, изградена е излезна шахта на полиестерски цевковод ДН 300 со капацитет на проток на вода до 40 литри во секунда. Доведен е оптички кабел за комуникација со главниот СКАДА центар во Пробиштип и изграден е далековод со кој се обезбедува електрична енергија за потребите на опремата на хидросистемот Злетовица и пречистителната станица. Обезбедување на квалитетни услови за живот, меѓу кои е најважно обезбедување на чиста вода за пиење во секоја општина, е врвен приоритет на Владата на Република Северна Македонија. Филтер станицата на Карбинчани ќе им овозможи дополнителен бенефит. Ќе пијат поевтина, но квалитетна вода за пиење. Сегашните 24 денари, колку што чини литар потрошена вода за пиење, драстично ќе се намали, тврди градоначалникот Јордан Насев, образлагајќи ги техничките карактеристики на идната филтер станица. Првичните проценки кажуваат дека ова цена драстично ќе се намали, односно некаде од 18 до 19 денара ќе биде цената према граѓаните, значи крајниот бенефит, покрај тоа што ќе имаат редовно здрава вода за пиење, ќе бидат и финансиски во добивка нашите жители на општина Карбинци. 1200 домаќинства ќе добијат здрава и чиста вода за пиење, или во бројка некаде околу 3200 до 3500 жители, или во проценти над 83 проценти од населението ќе добие здрава вода за пиење. Капацитетот е некаде околу 40 литри во секунда. Тираната вредност на филтер станица за прочистување на вода за пиење од хидросистемот Злетовица е некаде инвестиција од 2 милиона и 700 илјади евра. Крајниот рок за завршување на изградбата на филтер станицата е кон крајот на 2020 година. Тогаш се очекува од чешмите на жителите да потечат и првите литри филтрирана вода за пиење.